А скопските општини се пофалија дека конечно со сиот свој капацитет се подготвени да ја пречекаат и оваа ладна зима. Дали е навистина така, ќе дознаеме од Ланчо Пашазотов, кој се јавува од терен. Ланчо, повели. Да, така е, студио, конечно снег, каков и да е. Се наоѓаме со еден градоначалник кој што сакаше да остане анонимен. Како ќе се справите со зимата? Значи, перче, ќе ја искинеме зима, значи, ќе ја искинеме. Добро, како? Перче, значи, топли јакни, овие што се за скиборд скупи, чизми ти се must have, исто топли пијачки што се... Да. Не му е добро. Добро, но кажете ми, дали набавивте сол? Брате, сол ти е ствар укуса, што ти е? Ама не, мислам дали набавивте сол за патиштата. А, тоа не знам, Мики знае, Мики! Мики! Сол имаме ли, бе? Еј, чекај. А, брато? Што? Многу е убаво. Сол имаме ли? Здраво. Абе, нема, бе, потрошија све овие. Дуки доле све, за купус испостава, као ненормално. Па, многу, многу сол е тоа. Е, многу е, да, ама они имаат комбинации, вржуваат сеа Свети Никола, пазарче едно пушти. Да, да, празници. Да. Добро, ви благодарам. Ете, драги гледачи, барем не треба да се грижиме за оваа зима. Студио?